Националната установа Центар за култура од Битола, во чии рамки од 2013 година работи 3D киното, синоќа приреди изненадување за публиката и го промовираше 100.000-тиот посетител. Билетот на 100.000-тиот посетител се најде во рацете на Дејан Штарговски, кој го следеше најновото продолжение на филмот Војна на ѕвездите. Не го очекував, да бидам искрен. Не ни знаев дека има награда за 100.000 посетител, али радосен во секој случај. Омилен жанр ми е научна фантастика, Star Wars, нормално, да, затоа и дојдов. Али супер. Доста возбуден сум за наградата, така да не очекувам. Бројката од 100.000 посетители, остварена за само 26 месеци, ја потврдува атрактивноста на програмата која ја нуди 3D киното во Битола. За мене и за тимот е еден навистина драг проект кој што се надеваме дека многу години натаму ќе трае како дел од понудата на Центарот за култура во Битола. И затоа сакавме посебно да го одбележиме настанот со 100.000-тиот посетител, на кој што ќе му дадеме една награда инспирирана од оние најубави бајки од типот на Дизниевите или Вили Вонка и фабриката за чоколада, и наградата буквално да биде награда на која што вистинските филмофили ќе се радуваат, односно се додека постои ова 3D кино, да може бесплатно да ги посетува проекциите на сите филмови кои што ќе бидат дел од програмата, ги има доста. Оваа година во 3D киното беа проектирани над 100 филмски наслови, а тимот на киното се надева дека што поскоро ќе го дочекаат и 200.000-тиот гледач.